Значи, како потрошувачи, посебно сега во овој период на нели новогодишна треска, гледаме по продавниците надписи, акцијска продажба, која ќе влеземе внатре, дали има или нема, значи, дали се намалени цените, не сме точно сосема сигурни. Треба да правиме разлика помеѓу акцијска продажба, распродажба и сезонско намаление. Акцијската продажба може да трае 30 дена, распродажбата, ако е истакната, тогаш треба да станува збор за продавница која што веќе престанува да работи или се сели на друга локација, а сезонската распродажба е таа кога е одредена, која што е одредена во законот со точно одредени датуми, односно таа оди на крајот на декември, некаде таму на крајот на август.